Каде си, Кате? Овој пат, ова утро, во нова локација, опот седната, верувам со гостин. Како е? Да. Така, се наоѓам на едно место каде што се случува мирот, ако можам така да кажам. Гостинот е идеален за да ја одбележиме оваа недела, заради тоа што во вторникот на 21. септември беше Светскиот ден на мирот. Сега, ако сите би викнале политиколог, ние ќе викнеме некој човек во утринската, нели, ќе бидеме поинакви и посебни, и викнавме еден човек кој што на вистина го најде својот мир. Тој останува големо или мало дете, како саката, го прави она што го сака, живее на својот имот на кукичка на дрво во Ранковце, заедно со својата Тамара и своите Ведран и Војдан. Затоа многу повеќе ќе ни каже Душан Заевски. Добро утро. Здраво, добро Здраво, утро. Ката. Кога реши Душан да отиде да изгради кукичка на дрво за себе и за своите најцакани? Па та, не знам, тој сон трае многу оддамна, решен Душан, да, од секогаш. Меѓутоа, тој момент се случи пред точно 5 години, кога дојдовме во ситуација сето тоа да може да го реализираме и да, на некој начин да се промени малку животот, да. Дали се наоѓа мирот таму некаде во Ранковце? Го најдовте ли својот мир? Па, кога сме на темата мир, дека не го најдаме душевниот мир, нигдека нема да може да најдеме мира. Да, дека мирот си го најдовме таму и дека, не знам, тоа беше мотив и иницијатива за се тоа, да, но пред се душевниот мир, па после се останата. Ве прашав и во разговор пред овој, тоа нели едно е да кажеш многу вака идилично звучи, ќе кажам да, многу сакам да имам кукичка некаде надвор од Скопје, да живеам таму, да доаѓаат парички од некаде, да го работам тоа што го сакам, а да не морам да патувам до Скопје или до кој да е друг град и се да биде подмирано. Но како изгледа еден ден таму некаде на кукичка на дрво? Па да, сето тоа изгледа многу идилично по слики, да, и сите сме нели денеска светоци, гледаме по социјалните мрежи, гледаме само убави слики, убави фотографии, убави видеа, но да, животот таму е малку поинаков, да. Бара припрема, поготово да, за зимно време, оној муавет шо, е многу е убаво на село, знаеш, работи 6 месеци, наредните 6 месеци уживаш, да, уживаш, меѓутоа за тоа уживање да биде така, бара многу големи подготовки предходните 6 месеци, така да, да, знае да биде и напорно и мачно, меѓутоа не е тоа, не знам, мака и напор како што сме научени, така, тоа е сладка мака таму, да. Војдан и Ведран, ми рековте, цело време се боси таму, трчаат и што права друго? Им направивте кукичка, односно на едниот му направивте кукичка и тоа е во својата кукичка. Кутјарка, меѓутоа некако Ведран си ја присвои неговата кутјарка, да. Официјално е домакин на негова куќарка од 27 август и е преселен човек од таму, да, не го интересира веќе ништо друго, има негова куќарка, сега сме во ситуација кај што он не вика кај него на гости, да, интересно, фино, се прилагодија двајцата, нив има Ранковци, ајде да не кажам првиот дом, вториот дом, ама некако си го прифатиат како нивниот прв дом, да, уживаат. Нувата... Станувате во 6 наутро или пред 6, така? Ние сме принудени да стануваме покрај нив, да они стануваат. Обично пред 6 и сме сита на нога, имаме узбуна дома, да. Добро, и потоа што се случува? Па кога сме таму се отвара врата и скачаат и си го тераат нивниот живот, тоа е едноставно живеат децата, да. Немаат никакви обврски, не треба ништо да направат, го прават тоа што треба да го прават, у ствари. Што вистински треба да го прават. Идејата е дека сакате таму да останат, како би било школувањето на Ведран и Војдан? Сега нели тоа, а размислувањата се со Тамара на што сте, на каков пат, на каков ум? Ние сме најмногу за хомскулинг, меѓутоа, знаете, тоа не е прифатено секаде, така да имаме време да размислиме, уште 4-5 години да достигнеме до таму, меѓутоа има опции во Ранковци, има основно школа, така да не е никаков проблем додати во Ранковци во школа или да ги школуваме дома. Тоа воопшто не е проблем. Така. Каков е пристапот всушност до кукичката на дрво во Ранковце? Тоа не го разбрав. До мојата и на Тамара се качуваме под дрво, да, меѓутоа е многу питомо дрвото, така да мајка ми штом се качи на 60 години, така да мислам дека не би било проблем за никој, да. Ведран сега ја качи неговата прабаба на неговата куќарка, баба Амалија има 85 години.
двајцата беа, не знам кој беше посреќен, дали Ведран, дали баба Амалија, да. Штом пак ја кажам, мајка ми се качи на нашата куќарка, мислам дека секој може да се качи, не е никаков проблем. Има само колку 18 квадрати, така рековте? 16. А 16, да. Значи 16 квадрати. Да, да. Под кровјето. Квадрати се доволни за живот? Па да. Нели? Тајни ливинг. Скрос доволно за тоа што ни треба. И многу време поминуваме надвор, таму претежно времето го поминувате надвор, одиме на спиење само. Некоја спиеме под ведро небо. Кој е убаво времето, да, знаем и тоа да го искористиме. Па вие една вистина ке живеете до стотка душен, како сте тргнали? Па ако отидеме што поскоро таму, да, се надевам, да. И сега да ни кажете кај се наоѓаме? Сега се наоѓаме моментално на Теферич, близина на Скопје. Сиграме со кумот, правиме едно проектче тука, што е скоро при крај. Он изгледа мирот си го најде тука, така да... Колку треба за ваква кукишка да се направи? Колку му треба на душа? Па, одека имав многу голема помош од Диме. Овој проект го работевме мање више заедно. Па, мислам дека за 45 дена стигнавме до тука каде што сме сега. Да, има уште неколку ситници, прозорчиња да се наместат, плочки во куќа, меѓутоа добар дел е веќе завршен, да. Душан, освен што го најде својот првичен мир, нели, до душевниот уште има време, ама и за тоа сте тука, нели? Работите. Да, работите на тоа. Мора да споменаме во овие пристики или ова на лица место, да кажеме дека душа не е некој кој што има образование такво. Но големото мало дете успеа да се снајде и во светот на дрвата. Дрвја, па потоа дрва. Па да, желба, љубов, мотивација, да, инспирација, да. И сериозно многу работа, да. Инаку се што сега човек може да постигне, да. Сите соништа може да станат реалност. Она што... вистински соништа, така, да. Така. Ако вистински ги сакаме. Она што ми го кажавте за Војдан и Видра, например, дека не знаат што е ниту телевизија, ниту гледање некакви функција на мобилен телефон, освен што, нели, кога тато гледа нешто врзано со кукичките или кукјарките на дрво и тие се тука да погледаат. Па да, обично кога тато е со телефон во рака, доаѓа Ведран и тато ке гледаме куќарки. Него му е тоа асоциација, пошто 90% од времето дома на телефон тоа се прави, да. Немаат навика, ние немаме навика, јас и Тамара, да, Тамара ради работата може би поминува повеќе време со телефонот, меѓутоа јас гледам да го исклучам од животот што е можно повеќе, да. Како ке се договарате со другари да ви дојдат во Ранковци? Па искрено, од која... целава оваа приказна се реализира, многу почесто и многу поквалитетно време поминувам со другари, пријатели таму, отколку тука во Скопје. Во Скопје овој хаотичен живот, сите со некакви обврски наметнати, немаме време. Таму и времето поминува другачи. Мислам дека да, не мислам сигурно, таму и многу поквалитетно време трошим, многу почесто се гледаме со пријателите. Знаете како, многу често сум недостапен, знаат дека сме таму и е недостапен се знаевме дека си тука си доаѓаат луѓето на врата и ненајавени, имаме многу такви, така да не е тоа никаков проблем за комуникација со луѓе, за гледање со луѓе, поминување време, да, тоа не е никаква кочница, баш напротив, мислам дека сите сакаат да избегаат од ова лудило и од овој хаос, така да таму многу почесто ќе се гледате со пријателите и по квалитетно време ќе поминувате. Немаме уште време, нели, секогаш немаме уште многу време, имаат тие и други содржини, некак, секако, нели, во рамките на утринската на Телма. Јас само морам да ве прашам, имате сега време, ако некој дојде, освен овие 5-16 кои што сте ги направила до сега кукерке да ви побараат, имате време да направите уште некоја нова? Па да, секако, секога се наоѓа време. Да, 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 ако добро го искоординирате времето, да, се наоѓа време за се, да. Следното линковко вклучување ви витувам дека ќе биде од Ранковци. Да, Гоша, да се надевам. Ке уживаме и јас и вие, секако. Ке уживаме заедно. Да. Ви благодарам, Душан. Е, ова беше најдобриот, може би, муабет на тема мир. Има ли поубав мир од Ранковци и еден пресек, куќарка на дрво и се она што може да замислите поголема идиличност, веројатно нема. Првиот комшија на 2,5 километри. Каде го има тоа? Вие и птиците. Кате, сакам само уште нешто да додадам. Уште нешто да додадам. Знаеш, оно македонското размислување. Праша го само гостинот Накусо. Какво е доживувањето кога е зима, многу снег и какво е доживувањето кога има силно невреме и ветер, а вие на дрво?
Леле, да. Едно прашање од студио, како е? Кога, какво е на куќарка на дрво, кога има многу снег и е ладно, и кога има невреме и дошт? Прекрасно, неопишливо. Да, да. Тоа треба да се доживе, да. Тоа треба да се искуси. Зборови не можат да го опишат, да. Првото ноќевање ми беше, ми падна сериозен снег. Куќарката заврши в еден ден пред Нова година, 31 декември, се чекав Нова година во неа. Ми падна снег, тоа беше нешто што доработев, го замислуев, сегав како ќе биде кога ќе падне снег на куќаркава, и тоа ми се случи првата вечер која завршив куќарката. Неопишливо, треба да се искуси дефинитивно. Дали сме задоволни? Да, нормално. А ќе оставиме и кај господинот Душан простор за да ни се вклучи во некоја следна прилика, верувам за брзо време повторно со нови проекти, нови куќи, нови измислени работи во куќите, и верувам креацијата е многу поголема кај него, во неговата глава. Фала ти, Кате, поздрав до гостинот. Така е, да.